станува збор за традиционален арт хепенинг по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на градот Прилеп, кој веќе 13-тина или 14 години отприлика го организираме во нашиот град. Неслучајно ја избравме старата градска чаршија, со идеја да ја поттикнеме уметноста кај учениците, да ги натераме да се занимаваат со фини нешта, од друга страна и на некој начин да ја заживееме чаршијата во градот. Поранешните години го организиравме овој настан пред Домот за култура Марко Цепенков, меѓутоа овие две е пред платото на споменикот на И. Тарпео. Организатор на настанот е Ротари клубот Прилеп. Една од програмските активности е токму и оваа организација на арт хепенингот. Паралелно имаме уште многу други. Пред извесно време организиравме хуманитарна забава, имавме во организација на Ротари клубот пешачење или планинарење, исто така со хумана цел. Допрва ќе имаме и други настани, како прва градска ораторска вечер, крводарителска традиционална акција и така натаму. Секоја година имаме повеќе од 40-тина ученици кои се учесници на овој настан, така и денес, отприлика 30-тина ученици се од средните училишта, сликаат на отворена тема, немаме точно зададена тема, а имаме и помлади ученици кои се од основните училишта и сликаат, ни се придружуваат, доаѓаат и од уметничките школи кои се во градот.